Вратница доби своја енциклопедија, која ги содржи сите детали од незината историја па до денес. Заедничкиот труд на вторите Душан Синадиновски и Стево Томоски, Вратничка енциклопедија, вчера ја доживеа и својата официјална промоција во просториите на Основното училиште Симче Настовски во Вратница. Преку книгата, авторите сакаат да остават белег за се што се случувало во Вратница низ вековите, за нејзината богата и долга историја, за постоењето и обстојувањето, за обичаите, за луѓето, за традицијата и секако за потенцијалот што го има Вратница и околината. По идејата дојде спонтано. Јас пишував историјата на Вратница така одделно, Стеве се бавеше и од свој еден дел историјата на Вратница и така се сложивме да со заеднички труд да напишеме една енциклопедија. Ми тоа ние кои пишуваме не мислиме дека ќе дојде до едно вакво дело. Сакаме, бидејќи беме другари од детство и останаме другари, тоа другарство да го запечатиме за век. И така испадна едно тело, едно дело што и ние не очекуваме дека ќе испадне. Колку време работиш на книгата? На самата книга работам не околу 4 години, 4,5 години. Ми тоа надвор од таа ние работам на историјата на Вратница многу, многу повеќе. 10 години не могу. Како ги прибиравте податоците? Податоците во библиотека, во списание, на интернет, со прашување на луѓе, ми тоа најповеќе мене ми помогна кога се зборуваше за кога изучуваме топономијата на Вратница, овчарите. Затоа што овчарите секогаш беа интимно поврзани со земјата и знае секој едно парче и знае беа во можност колку колку тие знаат да објаснат од каде дојде името, што се случило. Затоа што ако се пишува само топономијата, значењето на името, тоа е не интересно, ми тоа не е толку важно. Важното е што кроз топономијата ние сакаме да проучиме историјата на Вратница. Сум воодушевен. И сум воодушевен како селото ја прими, како да е таа селска книга, како да е нивна книга. Јас и Стево вака зборуваме, велиме по веќе ние немаме ништо со книгата, да не е наша книга. Така селска стана на селото. Пријатно да се биде денеска овде. Пријатно да оставиме белек на Вратница и печат за незината долга и богата историја. Но види се, на вистина се двајцата возбудени и не ни е лесно. Меѓутоа ќе издржиме. Ќе издржиме затоа што се работи за Вратница. За нашата убава, преубава Вратница. Што содржи книгата што е значајно за Вратница? Книгата содржи многу, многу податоци. Све што сме дознале, све што сме спознале за Вратница, за незината долга и богата историја, све е содржано. И другарот Душ Кубаво кажа, ма секој име, секој настан, све зборува за историјата на Вратница, за животот на вратничаните, од кој јасно се гледа дека се работи за едни мудри, горди, напатени, меѓутоа сплотени меѓу себе, Вратничани и заради тоа Вратница ја довеле до оваа состојба да биде преубава. Книгата Вратничка енциклопедија е комбинација на енциклопедија и монографија, рече промоторот на книгата доктор Бранислав Светозаревиќ. Ова е многу специфична книга и е една комбинација на енциклопедија и монографија. И самите автори се нашле пред една да ја наречем условно замка, каде што требало да се наброи се, да не се заборави ништо, ама од друга страна сватиле дека треба и нешто поопширно да се објасни и на некој начин одредниците кои се во оваа Вратничка енциклопедија всушност се и единици или наслови или поднаслови од некаква монографија. Многу е интересна по многу нешта. И дури јас би препорачал и другите села во Полошко и секаде во Македонија да се позанимаваат на ваков начин да ја истражуваат. Јас им честитам на авторите за нивната многу успешна мисија преку оваа книга во која е вложен огромен труд.
Книгата е напишана на вратничко-долнополошки диалект, што само по себе представува негување и промоција на диалектите на македонскиот јазик. Посебно задоволство ми е што ме поканија да бидам дел од оваа промоција. Секогаш ги поддржуваме сите автори што пишуваат на диалект. Диалектите се нашето духовно-културно богатство. Во нив е вграден духот на народот што живее на одреден регион и тоа се одсликува и на самиот јазик, односно на самиот говор. Вратничани направиле овде уште поголем подвиг, значи не само што е напишана на диалект, туку внатре изобилува ова вратничка енциклопедија со разни податоци што меѓу другото многу може да им користат и на нашите лингвисти, јазичари. Во проучувањето тоа се наведени стари зборови, наведени изрази што се користат во вратница, обичаи напишани на вратнички. Сето тоа представува извор, вистински извор за идни проучувачи на вратничкиот говор и на вратничкото културно наследство во целина. Промоцијата на вратничка енциклопедија беше збогатена со културно-уметничка програма и изложба на уметничкото, верското и културното наследство на вратница. Добро дошле,